При крај се градежните работи на објектот за прочистување на отпадните води во близина на селото Кучичино. Тоа беше повод во општина Чешиново Облешево да се одржи дводневна работна средба, на која беше представен начинот на функционирање и придобивките од оваа инвестиција, што има големо еколошко значење за целиот регион. Беше речено дека станува збор за современ систем за отстранување на отпадните материи од канализациската вода, а за што во проектот се користи технологија и искуства на фирмите Лимнос од Словенија и Екоина од Хрватска. Радионица, у ствари, за пренос. Ова всушност е работилница на која ќе го пренесеме нашето знаење и искуство за технологијата што ќе ја аплицираме во овој регион, односно ќе ги обучуваме операторите на уредот за прочистување на отпадните води. Се работи за технологија со растителен начин на прочистување на отпадните води. Капацитетот на уредот е 700 еквивалентни елементи, односно тој е изработен за една помала населба. Просторот каде што е лоциран уредот зафаќа површина од околу 1700 метри квадратни. 100 квадратних метара. Партнер во конзорциумот изведувачи на проектот е и фирмата Екоина од Хрватска, која ги спроведува испитувањата на објектот пред неговиот технички прием, односно пред примопредавањето во употреба. Uređaj je jedan pionirski pothvat u Makedoniji u pogledu Целиот уред за прочистување на отпадните води е еден пионерски потфат во Македонија, пред се во поглед на тоа што тој содржи и простор за обработка на талогот, односно откако овој талог ќе ферментира и ќе искомпостира, би можел да се користи во земјоделството како ѓубриво, што е голема придобивка од целата инвестиција. Како што рече и колешката Потокар, уредот е на растителна основа, односно се работи за вештачки изградено мочуриште со трски, што значи дека го користиме искуството од природата, односно онака како што таа, откако постои човештвото, ги преработува отпадните води. Ова значи дека ние само ја имитираме природата и со растенија, односно со трска што се храни со органските отпадни материи, на крајот добиваме пречистена вода. Dobivamo na izlazu prečišćenu vodu. Сличен објект како во Кучичино ќе се гради и во селото Карбинци, како дел од изградбата на мали пречистителни станици што се добиени со вториот повик од програмата за управување со сливот на Брегалница. Финансиската поддршка во висина од над 23 милиони и 240 илјади денари ја обезбеди владата на Швајцарија, додека локалната самоуправа на Чешиново Облешево учествуваше со обезбедување техничка поддршка околу локацијата на филтер станицата.